Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ во Оризари е вклучено во пилот проектот „Екстерно тестирање“. Сите подготовки за успешно реализирање на овој вид тестирање се извршени на време без никакви проблеми. Организатор на ова тестирање е Државниот инспекторат, кој денеска во Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ одржа пробно екстерно тестирање, за кое директорката на ово училиште вели: Екстерното тестирање е предвидено да се обавува во мај месец со закон и нашето училиште сите подготовки ги изврши навремено. Имено, пред седум дена доби генерален извештај, генерален распоред од Државниот испитен центар, кој што цело време го организира и го следи процесот на екстерното тестирање. Тоа ќе се обави, значи, електронски, онлајн во нашето училиште. Ќе почне тестирањето во 11 часот. Сите активности по протокол се обавени и имаме за сега информации дека во некои училишта тече екстерното тестирање, некои училишта имаат проблем со серверот, меѓутоа дека во текот на денот ќе се обави тоа екстерно тестирање. Јас како долгогодишен просветен работник и моментално како директор на училиштето, го одобрувам и го поддржувам. Инаку, ова екстерно тестирање ќе се одржи во месец мај наредната година. Со ова ќе се подобри оценувањето на учениците, со што ќе се олесни работата и на наставниците и на